Почитувани представници на медиумите, драго ми е што денеска со колегата Спасовски и претседателот на македонската влада Ковачевски сме во посета на оваа успешна компанија во Команово. Оваа година 2022 беше тешка и неизвестна година, проследена со многу предизвици, затоа посветено и одговорно уште на самиот почеток и пред почетокот на руската инвазија во Украина, владата усвои национален план за производство на храна, кој што овие денови ќе ги сумираме преку податоци и бројки објавиме на целокупната јавност. Меѓутоа, преку многу мерки, владата настојуваше да го стабилизира и енергетскиот систем и да ги помогне граѓаните и компаниите. Токму во тој контекст, како што кажав, уште на почетокот на годината го усвоивме националниот план, кој што имаше повеќе мерки, меѓу кои мерките кои што се имплементира преку Интервентниот фонд. Токму преку Интервентниот фонд најголем фокус ставивме на сточарството и затоа се усвоија неколку мерки кои што и се реализира, како што се дополнителните мерки од 400 денари по грло на предадено јагне во регистрирани кланични капацитети, 1500 денари по грло за гоеници, како и 60 денари по неселки кои што се надгледувалиште и се на возраст за производство на конзумни јајца. Овие мерки досега ги искористиле 1806 поединечни сточари кои што досега имат наплатено, односно платежната агенција токму само за овие неколку мерки има сплатено над 150 милиони денари дополнителна поддршка. Оваа 2022 година ќе биде запаметена како година во која комплетно ги исплативме и до 31 декември ќе бидат исплатени сите заостанати обврски по сите програми и години наназад кон земјоделците. Подготвиме план и динамика со кој што целосно се исплатени 20.000 сточари оваа година во износ од околу 1,4 милијарди денари и тоа е само за основните субвенции за одгледувачите на говеда, овци, пчели и кози. Целосно исплативме поддршката за млекопроизводителите за периодот октомври 2020 септември 2021 година, односно 500 милиони денари само по овој основ за овие неколку фази кон над 6000 млекопроизводители. Дополнителна исплата кон млекопроизводителите реализиравме исто така и преку Интервентниот фонд, преку новата интервентна програма, каде што пред само неколку дена 114 милиони денари се исплатија за 6000 млекопроизводители за произведеното и предадено млеко во 2022 година. Македонските бачила за прв пат добија струја. Изминатите 2 години преку програмата за рурален развој за прв пат извршивме електрификација на бачилата преку нова програма и до овој момент се поставени 125 фотоволтаични панели на повеќе бачила на сите региони во државата. Сточниот фонд го обновуваме преку мерката за набавка на високо педигриран добиток, каде оваа година се склучени рекордни 103 договори за набавка на нови 3800 грла добиток. Во една година се склучени 103 договори кои што вредат околу 300 милиони денари набавка на 3800 грла добиток. Тоа е како сите 15 години наназад заедно имплементацијата на оваа мерка само во една година. Овие реализирани мерки од страна на владата уште еднаш ја потврдуваат нашата силна посветеност и грижа на секој земјоделец, сточар и за секој граѓанин. Со новиот буџет за 2023 година обезбедивме досега највисоки исплати, односно историски највисок буџет вреден околу 200 милиони евра. Буџет чии основни средства се обезбедени за реализација на новата земјоделска реформа, најголема досега, и новите програми за поддршка преку нашите 5 клучни столбови на кои што се фокусираме. Еден од нив е големата реформа која што почнува во јануари преку новиот модел на субвенционирање. Програма со која што обезбедуваме брз и поефикасен модел на субвенционирање. Сите земјоделци ќе добиваат основна субвенција која што ќе се исплаќа авансно во текот на годината, а дополнителна субвенција за сите оние кои што обработуваат значајни и битни култури и производи. Новиот модел предвидува поголема контрола и намалување конечно на сивата економија во тој дел. Во делот на сточарите со новиот модел предлагаме најголемо зголемување досега од 30% за субвенциите за секоја високомлечна крава. Од 3100 денари по грло, во новата програма се предвидува 4000 денари. Зголемени се субвенциите за 100% за репродуктивните грла на добиток кај овците постари од една година. Значи сите одгледувачи на овци ќе добијат 100% зголемена субвенција за репродуктивните грла. Во 2023 година ја зголемуваме поддршката и за произведено и предадено кравјо млеко на 5 денари по литар и конечно го воведуваме системот на екстра квалитет на млеко во 2023 година. Останатите столбови се исто така мерки со кои што се поддржува источарството, како што и мерката за отворен бизнис план преку програмата за рурален развој, каде што обезбедуваме на 14.000 вистински земјоделци кои што егзистираат од оваа дејност, вклучително источарите со регистрирано РБО, да добијат во текот на 2023 година и грант од 10.000 евра за развој и инвестиции на своето производство. Најголем дел од реформата во земјоделството ќе се однесува токму како да го поттикнеме сточарството преку многу мерки и политики. И на крај кога сме кај ваква одлична и просперитетна и пример компанија која што екзистира 40 години, вреди да се напомене и новиот типар 3 во кој што и за кој што Република Северна Македонија гордо е лидер во регионот по неговата искористеност во овие 5 години. Со искористеност од над 95%, Европската комисија одлучи за Република Северна Македонија драстично да го зголеми буџетот за 2023-2030 година, односно за следниот 7-годишен период. Ке имаме рекорден ИПАР досега од 97 милиони неповратни средства, а првите повици за сите овие компании ќе следат на почетокот на годината и верувам дека овие компании кои што се пример во преработката, во производството и преработката на македонските производи, ќе бидат тие кои што максимално ќе го искористат овие неповратни ИПАР средства. Благодарам.